посебно нашата општина. Според првичните информации што ги имаме, некаде бројката околу 20 луѓе што се загинати се од наши населени места. Цела една фамилија, мајка со 4 деца и другата снаа исто мајка со 2 деца, се со потекло од село Морани, кои што живеат у град Скопје. Друга причина што сме многу тажни и немаме зборови како да го искажеме нашата жалост, е нашиот колега матичар кој што работи во служба за матична евиденција во Скопје, со се негова сопруга загина. Имаме друга учителка во најинфрашери од Студеничани, исто така со малолетно дете си загина. Имаме и од Долно Количани загинати, а како што имам информации од листата што се преживеани, од 7-те, 4 лица се од Долно Количани, значи жители на нашата општина. Ова е една голема загуба за сите нас, за цела држава и во име на граѓаните на општина Студеничани. Прво, фамилиите на загинатите, им изразувам длабока сочувство. Господ да им даде сабр, да им даде, значи, да издржат на оваа болка. Ние таа болка ја поделуваме со се нив. Господ починатите да ги награди со дженет. И како општина се координираме, значи, со координативното тело од владата. Ќе видиме сега, значи, да истеци истрагата се прават, значи, обдукции се прават истрага. Причините не интересират и на нас и мене како градоначалник. Треба цврсто државата и од наша држава и од страна на Бугарија да ги најдат причините. Значи, тоа е многу важно, пошто нашата вера, кажуваме дека толку им бил пишано на нив. Меѓутоа, треба најцврсто и јас како градоначалник до крај ќе барам истрагата да оди до крај и да се најдат причините. Ова голема болка не може човек да најде зборови како да го искаже жалоста и болката што нас ни има причината овој ден, црн ден за цела држава, а посебно за нашата општина.